Здраво еко научници и добро дојдовте во нашата еко училница. Денеска ќе се запознаеме со експериментот «Како расте цвеќето». Овој експеримент ги опишува основните предуслови за раст и развој на растенијата и нагласува какви се последиците од ненаводнување на цвекињата. Внимателно следете не и почнуваме. Потребни материјали ни се: голем пластичен сад, принтови од цвекиња во разни бои, ножици, сад со вода. Најпрвим ги сечеме цветовите. Во садот тураме вода. Потоа ги свиткуваме листовите на цветовите навнатре. Ги ставаме цветовите од хартија во водата. Можеме да забележиме како цветовите полека се отвораат во водата. Од овој експеримент заклучуваме дека цвекињата, а и сите други растенија, не можат да живеат без вода.